Планинарско-спортски клуб Димитар Илиевски Мурато денес во просториите на клубот ја организираа третата поред крводарителска акција под мотото «Да даруваме крв денес, зашто утре може би нам ке ни треба». На истата, освен членовите на клубот, крв дарува и членови на други планинарски клубови, нивни пријатели и секој кој сакаше да ја изрази својата хуманост на овој начин. Оваа акција е дел од редовната годишна програма за работа на планинарскиот спортски клуб Димитар Илиевски Мурато. Ова не е трета поред, значи ја те организиравме пред лани, ја започнавме идејата. Главно беше во смисла да како планинари не да биде само на, да речем, искачување на планини или само такви активности, по некој договор, ете, должни сме да бидем и хумани. Па така, како што реков, пред една година отприлика почна идејата, ова е веќе трета акција и како ши, мислам, ова последната акција, веќе малци бројот се зголемва, веќе почнува да идат и не само од Кајнас, од клубо, веќе идат и од други фирми, од ТТБ, од БТВ, доста голем БТВ Кавловска, голем број на дарители, од некои други фирми, од Кајнас, исто од клубо, неколку планинари од други спортски клубови планинарски, така да мислам дека ова година ќе имаме најголем број. Акцијата беше спроведена во соработка со Црвениот крст од Битола и Службата за трансфузиологија при клиничката болница. Мора да се напомене дека оваа година зголемен е бројот на млади дарители. Акцијата се одржува во рамките на многобројните хумани акции на планинарите.